Ова е плоштадот ВМРО во Скопје, каде што се наоѓа и седиштето на ВМРО-ДПМНЕ, познат како Белата палата, која беше изградена во периодот 2006-2009 година. Архитектурата на објектот пренесува чувство на достоинство, стабилност и традиција. Белата боја на фасадата е символ на чистота, транспарентност и идеал. Седиштето на ВМРО-ДПМНЕ, односно централата на ВМРО-ДПМНЕ, позната како Белата палата, не е само зграда, таа е символ на идејата дека Македонија може да стои исправено, без да прифаќа диктати. Тука никогаш не се потпишувале понижувачки договори, туку се граделе ставови за отпор, достоинство и национално единство. Белата палата е дом на идејата за обнова, за правда и народна власт. Од ова место секогаш се проектираат решенија, не проблеми, надеж, не раздор. Белата палата не им припаѓа само на политичарите. Таа е куќа на сите кои веруваат дека Македонија треба да ја водат чесни луѓе, кои не ја продаваат, туку ја бранат. Во оваа зграда никогаш не се кроеле предавства, туку надежи. Во овие простории не се потпишувале договори против Македонија, туку планови за нејзиното спасение. Белата палата е символ на отпор, достоинство и љубов кон татковината. Во овие зидови ќе не излегува омраза, туку визија. Визија за држава со достоинство, правда и иднина. Белата палата не е символ на моќ, туку на обврски. Обврски кон народот, обврски кон Македонија. Тука се гради надеж, тука се брани идентитетот, тука се чува Македонија. Денес пред сите нас стојат две згради, два символа, две приказни за Македонија. Од една страна Белата палата, а од друга Бихаќка. Во Белата палата никогаш не се замислувале предавства. Тука не се потпишувале договори што го бришат македонскиот идентитет. Тука се зборувало за обнова, за достоинство, за народот. Во Бихаќка, таму се кроеле договори кои ја понижија Македонија. Таму се пишуваше договорот со Бугарија, со кој нашата историја ја предадоа на туѓи толкувања. Таму се прифатија уцени што ја заковаа државата во молк. Во Белата палата се мислело како да се заштити народот, а во Бихаќка како да се заштитат фотелите. Во Белата палата се говори за чест и иднина, во Бихаќка за тендери и кариери. Од Белата палата излегува порака: Македонија ќе опстане, Македонија ќе се исправи. Од Бихаќка молк, страв, калкулации. Затоа народот ја знае разликата. Знае каде се брани државата, а каде се продава. И времето доаѓа. Времето кога народот ќе го врати достоинството. Време кога ќе се слушне гласот на Македонија, не гласот на странски канцеларии. Затоа денес од ова место може да се чуе пораката. Ние не сме против договори, ние сме против предавства. Ние не сме против светот, ние сме за Македонија. И додека во Белата палата се црта патот кон иднината, во Бихаќка нека си ги бројат последните денови на лагата. Македонија ќе победи, зашто вистината, народот и љубовта кон земјата секогаш победуваат. Да живее Македонија, да живее македонскиот национален идентитет. Вечна Македонија, вечен македонскиот народ.